Ми од 6-ти цело време излегуваме на штрајк, од 6-ти децембар до денеска и утре, продолжуваме до утре. После планираме да го ставиме во мирување штрајк малку. Ако почне да не дират, да не ги ништа свини, и ми ќе си бидеме мирни. Ако почне да ги ништи свини, ми поново ќе се активираме и не даваме здраве свини да ни се ништи. И не би било, пошто нема болест више во село, више нема никаков болест, не се шири, и зашто да ги ништи? Лако е да ги уништи, после тешко е да ги обновиме ми свињите. И не би требало да се уништи. Ако ги ослабне села, они треба да разберат дека и граѓаните ќе осети в кризу, и град ќе се ослаби, поскупо ќе се плаќа месо, и мислим не би било би реално да не се ништи свиње здраве. Тој тражимо, друго ништо не тражимо. Никој ништо не ни дојде. Никој не доаѓаше. Село време ми сме на протест, никој не да дојде да се договориме, да најдеме некој заедничко решение. И ако не дира, да не ги ништа свиње, и ми нема да искачаме. Ако нешто почне да, и ми ќе продолжиме.